Вецко Здравевски, еден од лусратурите на Славко Јаневски, кој претендира за антикорупционер, рече дека не се сеќава дека гласал за лустрација на авторот. Беше прашан дали има поврзано со поранешните структури на власта, затоа што во бомбите се споменува неговото име. Тој негираше каква било поврзаност. Јас ако бев нивен човек, мојата сопруга нема да чекаше 4 години со политичка академија, втора политичка академија завршена, а чекаше 4 години за да влезе там, ако бев нивен човек. А мојата сопруга влезе на работно место после 4 години кога завршија сите политички, академии за судии и обвинители. На комисијата за селекција на кандидатите интерес предизвика излагањето на поранешниот функционер Џемел Елмази, кому му беше поставено прашањето дали е вистина дека бил финансиер на политичка партија. Никогаш не сум бил, не сум, само плаќам членство. Значи, во циклот на 2016 не сте вие како донатор на политичка партија. Има едно име кое што е сличе на вашето. Тие, може ли то, ние само сме плакјале членство. Денеска на Жешкото столче треба да седнат 17 пријавени. Интервјуата на 57 кандидати ќе завршат во среда, пошто Комисијата за избор и именувања ќе треба да достави листа од 7 кандидати. На 8 февруари кандидатите треба да бидат изгласани на пленарна седница со двотретинско мнозинство.